Здраво, драги родители! Во денешното видео за свесното родителство ќе ви го прикажам воведот од новата книга која што се вика Родителска карта од Шефали и тој вовед во суштина содржи една средба помеѓу Шефали и една нејзина клиентка. Таа клиентка се викала Дајана и таа била мајка на 9-годишно дете. И кога дошла да разговара со Шефали, таа и кажала дека јас како мајка не знам што да правам во последно време, затоа сум и дојдена овде, затоа што и да правам во врската со своето дете, едноставно ништо не му успева, не може да функционира. Ништо во врската со моето дете. И таа увидела низ разговорот колку очите ѝ биле насолзени на мајката, затоа што се чувствувала безпомошно, исфрустрирано, телото ѝ било наведнато, рацете неконтролирано и се треселе и мајката ја објаснувала дека по подолго време веќе нејзиното дете се повеќе станувало агресивно и за на крај да почне да се повлекува потполно и да не сака да комуницира со неа. И постојано поради тоа се преиспитувала таа, за да може да дојде до некое решение како да му помогне на своето дете, меѓутоа ништо тоа не успевало. Се преиспитувала дали тоа нешто е заради зависноста која што можеби детето има од социјалните медиуми, или пак можеби детето има некој проблем со своите врсници на училиште, не сака да искомуницира, или пак можеби има проблем со својот тренер по бейсбол, исто така и не сака да ја каже, или пак можеби тоа заради нејзиното отсуство во последно време од се помала комуникација со него заради предизвиците кои што ги имала со нејзината 4-годишна ќерка, кој што барале поголемо внимание спрема неја. И таа се чувствувала толку многу истоштена од кавгите кои што ги водела со своето дете, со синот, и забележала дека ништо од тоа не може добро да испадне, затоа што се повеќе влегувала во ќорсокак со односот со своето дете. И Шефали, гледајќи како оваа мајка раскажува за врската, гледала колку празно се чувствувала, колку безпомошно се чувствувала, на ист начин како и во суштина и останатите родители кои што доаѓале кај неа кога не знаеле како да го решат својот проблем со детето. Оваа нејзина празнина во суштина пресликувала сиот очај на сите родители кои што доаѓале кај неа и барале помош од Шефали. И Шефали, гледајќи мајката, незините силни емоции, можела и текако да ја почувствува болката која што ова мајка ја чувствувала во незиното срце, затоа што незините зборови одекнувале на ист начин како и кога таа, исто како што и таа се чувствувала кога несвесно родителствувала со своето дете, кога и таа била во тотална безизлезност од она што од начинот, од несвесниот начин на незиното родителствување во самиот почеток. И исто како и сите други родители, кога едноставно не знаат како да ја променат состојбата во врската со своето дете, кога се јавува тоа чувство на паѓање, тоа чувство на тонење, чувство на неуспех, дека колку и родителот да се труди, не може да направи промена во односот со своето дете онака како што тој посакува. И гледајќи ја колку ова мајка била исцрпена, таа забележала дека тоа се случува пред се заради што толку упорно сака да му помогне на своето дете, и токму поради тоа незиното страдање било навистина големо, затоа што и самата така како што велела, јас се ќе направам за да можам да му помогнам на своето дете, да останам поврзана со него. Меѓутоа
Проблемот кај бил? Проблемот бил токму заради нејзиното незнаење како да може да го направи тоа. И Шефали пишува во уводот дека без разлика на возраста на родителите, на полот, без разлика на финансиската состојба, значи сите овој очај родители го искусуваат. Значи и оваа беспомошност од нивна страна кога се наоѓаат во една состојба во која што не знаат како да постапат во врската со своето дете, затоа што тоа е природата на самото родителствување. И кога родителите едноставно не знаат како да постапат, се чувствуваат како да се на едно отворено море без компас. Меѓутоа, Шефали преку својата програма Чекор по чекор, која што е представена во книгата Родителска карта, значи после многу испитувања, истражувања, успеала мајката Дајана да ја научи на стратегии и да почне да ја променува врската со својот син, значи врска која што на почетокот била хаотична, меѓутоа после станала врска на поврзување. И како што вели Шефали, таа нивна врска се претворила во една одговорна, во една свесна, во една радосна врска, и сето тоа кога го наблюдувала како со текот на времето се претворала во таа, значи се создавала таа прекрасна врска, Шефали била многу трогната и тоа било причината зашто премногу се вложувала во работата со децата и со родителите, затоа што навистина во меѓусебната врска меѓу родителот и детето некогаш се случувале и како тектонски поместувања. И таа вели да се биде сведок на овие тектонски промени е една од најнаградуваните подароци кои што може да се добијат. И таа се сеќава Шефали кога таа родителствувала несвесно кога нејзиното дете било мало, како се чувствувала? Исто се чувствувала беспомошна како и оваа мајка, значи во една состојба на мизерија била, затоа што сакала нешто да направи промена во врската со своето дете, меѓутоа не можела тоа да го направи. Токму заради начинот на кој што несвесно го воспитувала своето дете и уште повеќе влегувала во една состојба на вина и осаменост. И таа раскажува за тој процес на нејзино воспитување, како се одвивал. И вели, толку беше предвидлив мојот процес на воспитување, кој што ќе ви го прикажам сега како изгледа едноставно. Ќерка ми ќе направи нешто кое што јас не сакам да го направи и јас влегвам во вознемиреност, почнувам да викам, моето дете не ме слуша, јас уште повеќе врескам, станувам злобна и таа почнува да плаче, а јас потоа се чувствувам виновна заради тоа. И тоа чувство потоа ме тера да прекомпензирам. Тоа е нешто кое што и дозволува ми дозволува после тоа чувство да прекомпензирам, ме тера јас да влегувам во една слабост, да и се препуштам на мојата ќерка, и мојата ќерка после тоа ја користеше мојата мекост и сето тоа доведуваше, значи повторно да ги намалам своите, да ги спуштам своите граници и повторно моето девојче да не ме слуша. Значи таа вели дека тие циклуси, тие шеми негативни биле толку предвидливо што тоа било трагично. Затоа што влегувала во уште поголема неповрзаност со своето дете, во уште поголема беспомошност, безнадежност и сето тоа придонесувало уште поголеми елементи на очај и на вина кај неа и кое што ја терало да бара да се осамува, да не се поврзува со своето дете. И таа знаела дека тоа не е добар знак, меѓутоа
очајно знаела дека и имала потреба да направи една промена во односот со своето дете. И меѓутоа таа Шефали вели дури кога јас почнав да ги внесувам тој пристап на свесност во своето собствено родителство, тогаш веќе успеав да ги прекинам, почнував да ги прекинувам тие негативни циклуси на моето родителствување. И така, таа вели преку алатките на свесното родителствување, јас успеав, значи, преку овој неверојатен пристап, повторно да си обновам врската со моето дете. Значи, врска на радост, врска на свесност, врска на одговорност. И со што овој пристап едноставно на некој начин ми понуди една карта кон ново родителско патување. Патување кое што веќе не представуваше едно лебдење на отворено море без компас, туку представуваше една конкретна насока напред, за да можам да изградам една врска која што беше цврста, која што беше свесна, која што навистина беше една длабока врска со моето дете. И така да таа вели, јас успеав да си го спасам собственото дете од несвесното родителствување. И таа вели, јас секојдневно преку родителите ги доживувам болките и ги доживувам радостите на родителството. Значи, 2,5 децени истовремено, секојдневно, јас ги чувствувам родителските рози, меѓутоа истовремено и ги чувствувам и тие родителски трња од друга страна. И таа вели, токму поради тоа сите овие години на проблеми кои што ги гледав со родителите, на крајот сфатив дека нашата љубов кон нашите деца навистина може да ни го одземи наследивот на родителите. Зошто го велам тоа? Затоа што децата успеваат до толку таа љубов во еден момент да ни ја разнесат до едни невидени хоризонти, на една огромна експанзивност, а од друга страна и да не однесат во едни простори на срцепарателна вознемиреност. Значи, таа љубов, како што вели Шефали, е еден совршен коктел од најболниот восхит и највозбудливиот страв. Значи, ова е токму тоа што нас, децата, ни го прават. Што ни го прават на нашата родителска душа. Едноставно, тие ја розшируваат, ја распрострираат, ја простираат до бескрајност од една страна, до едни бескрајни хоризонти, а од друга страна пак тие успеваат да ја извртат, да направат хаос од неа, да фрлаат камења по неа, и потоа тие знаат да заминат и да не се свесни за она што нам ни го направиле. И затоа Шефали пишува во незината книга дека таа никогаш едноставно не помислила дека навистина е возможно да, како родител, да почувствува дека еден таков коктел од страв и од љубов истовремено, и се додека не станала мајка, не сватила колку многу е одговорна родителската работа. И затоа таа вели дека тоа е така затоа што децата знаат да не исцрпат 24 часа, особено кога се мали, и не само на финансиско и енергетско поле, туку истовремено и на емоционално и на психофизичко ниво. И затоа што таа вели дека децата имаат влијание врз нас од 360 степени, тие се насекаде околу нас цело време и потенцијално ние ги носиме нашите деца со нас цел живот. И токму поради тоа Шефали вели, јас ја напишав оваа книга, родителска карта, која што ги нуди трите фази, низ 20 последователни чекори, за да можат едноставно родителите да дојдат до свесност и да тргнат во една автентична врска со своите деца.
Драги мои, тоа би било се за ова видео. Ви благодарам за вниманието. Имајте убав ден. Се гледаме.